факултетот за туризам, бизнес, логистика, дел од вашиот факултет студенти, учествувавте на натпревар во Босна. За каков натпревар станува збор и кои се резултатите? Значи, вака станува збор за петиот меѓународен гастрономски фестивал во Босна и Херцеговина, поточно во Широки Брег. Група студенти од нашиот факултет од насоката гастрономија, исхрана и диететика, од кој што дел бев и јас, учествувавме на тој натпревар, настапувавме во категоријата национално јадење на модерен начин. Имаше и други три категории, едната беше артистика, другата беше риба и десерт и третата категорија беше Black Box. Мислам, четвртата, откако настапуваа резултатите, се учествуваше во Black Box. Ние како група студенти се вративме на вистина со задоволителни резултати, земајки во предвид дека се надпреварувавме претежно со професионалци. Немаше категории на поделеност на надпреварувачите, сите идевме на едно место, немаше јуниори, сениори. Во глобала претежно беа се професионални кувари, ние бевме како почетници, но на наша чест и гордост се вративме со две сребра и две бронзи. Сакам да ги напоменам учесниците на овој надпревар, јас, Ивана Георгиева, Александар Нацов, Марија Денковска и Стефана Каратулкова. Во кој категорија вие ги освоивте резултат? Сите заедно настапувавме во национално јадење на модерен начин. Што подготвувавте? Јас подготвував полнето пилешко со национални намирници, поточно ајвар и бијено сирење и прилози од зеленчук, исто национални, од национално производство. Колегите исто така настапуваа со пилешко, но сите подготвуваа на различни начини. Интересно е тоа што велиш дека само вие бевте студенти, колку што знам, или имаш и други студенти, а сето друго беа професионални готвачи. Во глобала беа професионални готвачи од повеќе земји, Словенија, Романија, имаше Турција, Србија, Босна и Херцеговина, Словенија. Глобално беа професионални готвачи, имаше многу мал број на студенти или ученици. Ние бевме од помладите. Тешко ли беше да се освоите? Па, за почеток, така. Не беше баш тешко, бевме спремни. Благодарение на поддршката на професорот Оливер и продекан Одејан. Се спремовме, работевме напорно, на факултет ги пробавме јадењата, коригиравме, дававме забелешки, грешки, се тоа се исправи, се вративме со задоволителни резултати.